Граѓани на општина Берово. На истекот од тригодишниот период за кој вие, жителите на општина Берово, ми ја дадовте својата доверба, пред вас стоиме со сработеното, со реализираното, она што го ветивме. Во изминатиот период, огромна беше честа да се биде градоначалник на општина Берово, но во исто време беше и голема одговорност што ја носи самата функција. Периодот зад нас, следејќи ги приоритетите кои ги дефиниравме заедно со вас, жителите на општина Берово, работевме одговорно и посветено, одговарајќи на вашите потреби и барања, трудејќи се да излеземе во пресед на секој еден од вас. Водејќи се од дадениот збор пред граѓаните, успеавме да реализираме голем број на проекти, за кои идеите потекнуваа од вас граѓаните, бизнис заедницата, а во овој отчет ќе ги издвоиме позначајните. Во работата ги следевме модерните текови на живење, кои нудат ефикасно и ефективно искористување на енергијата, на просторот и на сите други расположиви ресурси, што треба да допринесат за квалитетни резултати на долг рок. Се надевам и искрено верувам дека резултатите и придобивките што граѓаните имаат за себе ќе бидат одржливи и ќе продолжат да траат во годините нанапред. Водејќи се од начелото на отчетност и транспарентност, врз која темелиме општинската политика, овој отчет е за окружување на 3 години локална власт, откако ја предадов функцијата градоначалник на општина Берово. Од поголемите инфраструктурни проекти ќе ги издвоиме следните. Изградена е пешачка патека на река Брегалница, во чии рамки е изграден нов детски парк на улица Партизанска и нов парково уреден простор кај основниот суд во Берово. Во тек е изградба на заштитна ограда и пешачка патека на река Брегалница, проект од прекогранична соработка за заштита на жителите од една планина долж две реки. Преку проект од прекограничната соработка Бугарија на Беровско езеро се решава проблемот со чиста вода за пиење. Во рамки на истиот проект, општина Берово доби дигитално информативен пункт. Реконструирана е улица 23 август во центарот на Берово. Изградена е улица Плачковица. Реконструирана е дел од улица Јури Гагарин во Берово. Изградена е улица Прокопчински и водоводна линија на истата во Берово. Се реконструира водоводната линија на улица Дами Груев. А реконструирана е третата ламела од домот за стари лица доктор Иван Влашки, каде во тек е внатрешно уредување, пошто ќе добиеме уште 10 легла за нови корисници. Изграден е покриен модерен градски пазар во Берово. Изградена е улицата Којова Ливада. Во рамките на проект за атмосферска канализација, асфалтирани се улиците Белкамен, 11 октомври, Малешка, Марксова, Карпош, Крушевска република и Ѓуро Ѓаковиќ. Асфалтирана е улицата Борис Кидрич и на истата е поставено улично осветлување. Поставено улично осветлување и на дел од улицата Партизанска во Берово. Со улично осветлување е покриен и голем дел од туристичката населба Абланица. Преку декадата на ромите асфалтирани се улиците Димитрije Туцовиќ и Колско-пешачката улица како спојна улица Балканска и улица Братство и единство во Берово. Изградена е пешачка и велопатика со бехатон плочки како спој на улицата Димитар Влахов и улица Борис Кидрич. Со бехатон плочки се изградени 3 крака од улицата Јане Сандански во Берово. Во населба Мило изградена е нова канализациона мрежа за отпадни води. Во населбата Ширината е пробиена улица. Реконструиран е тротоар на улица Маршал Тито на потекот од полициската станица до кружниот тек. Во рамките на проектот, одржливо управување со природните ресурси во микрорегионот Малеш Пијанец. Втора фаза, спроведени се активности за подобрување на туристичката понуда во микрорегионот Пијанец Малеш. Асфалтирана е улица во село Смомирово од регионалниот пат Берово Делчево до црквата во селото. Изграден е колектор за фекална канализација во село Будинарци. Се врши регулација на дел од коритото на отворен канал во село Будинарци. Изградена е улица 3 во село Мачево. Изградена е улица Моша Пјаде во село Русиново. Изградена е улица Боро Алгјордов во село Русиново. Изградена е улица Гоце Делчев во село Русиново. Изграден е колектор крак 4 и 5 во село Русиново. Изграден е локален пат Владимирово Мачево. Подпорен зид во село Двориште. Рехабилитиран е локалниот пат за Безгашчево. Реконструирана е улицата 1 мај во село Ратево. Реконструирана е Колско-пешачката улица Крак од улица Маршал Тито во село Ратево. Во тек е изградба на зафат и цевковод за снабдување со вода за пиење во село Двориште.
Во тек е тендерска постапка за изградба на улица во село Двориште од влезот на селото до Чурилско мало. Со поддршка од централната власт, реконструирана е улицата Моша Пјаде, реконструиран е патот Берово-Клепало, реконструиран е патниот правец Берово-Виница. Во сферата на урбанизмот, решен долгогодишниот проблем со урбанизација на селата Владимирово, Русиново, Ратево и Двориште. Во изминатите години реализиравме голем број проекти за подобрување на енергетската ефикасност. Со нова енергетски ефикасна, звучна и топлинска е променета столаријата на општинската зграда, променете подот во канцеларијата на општинската администрација, променете столаријата на Домот на културата Димитар Беровски Берово, променете столаријата на општинското основно училиште Дедилјо Малешевски Берово. Фотоволтаични системи се инсталирани на пречистителната станица за отпадни води во општинското основно училиште Дедилјо Малешевски и во ОСАУ Ацо Досковски Берово. Во рамките на подобрување на условите за учење на учениците, реализирани се следниви проекти. Во општинското основно училиште Дедилјо Малешевски Берово променета е столаријата, променета е кровната конструкција, обновена е фасадата, набавена е нова санитарна опрема, нов мебел и интериер. Реконструирани се спортските терени во Берово и во подрачните училишта. Во тек се проекти за промена на кровната конструкција и спортските сали во подрачните училишта во село Двориште и село Митрашинци. Променете подот во учениците во Берово и во подрачното училиште во село Двориште. Набавени се печки на пелети за подрачните училишта во село Митрашинци, село Владимирово и во Берово. Осветен е спортскиот терен во подрачното училиште во село Будинарци. Се уредува дворната површина во училиштето во Берово. Во општинското основно училиште Никола Петров Русински реконструирани се спортските терени во Русиново, огледан училишниот двор, во тек е редување на дворната површина. Во општинското средно училиште Ацо Досковски Берово, во тек е реконструкција на тоалетите. Со нова модерна и современа опрема е опремен кабинетот за практична настава за туристичка насока. Набавени се интерактивни табли за учење. Во детската градинка 23 август смената е дел од кровната конструкција во детската градинка во Берово и во село Будинарци, смената е оградата, а согласно потребните капацитети во тек е постапка за доградба на 4 нови занимални за престој на најмалите. На проектен форум граѓаните одлучија внатрешно да бидат уредени 4 занимални во детската градинка, обезбедени се 2.700.000 денари за овој проект преку Швајцарската агенција за развој и соработка. Изминативе години активно работевме во сферата на социјалната заштита, каде имаме голема реализација на средства обратени назад кај граѓаните. Од позначајните проекти ќе ги набројам следните. Општинската јавна установа за социјална заштита доктор Иван Влашки Берово го прошири капацитетот на 29 легла за корисниците, во тек е внатрешно уредување на третата ламела, кај што ќе обезбеди уште нови 10. 2000 денари годинава добија сите првачиња од основните училишта. 2000 денари добија учениците од прва година средно образование. 5000 денари од буџетот на општина Берово се исплаќаат за секое новородено дете. Доделуваме стипендии за талентирани ученици од средното образование по 2000 денари месечно. Преку програмата за општокорисна работа, 25 лица добија платен ангажман за околу 300 крајни корисници од социјално ранлива категорија кои може да ги користат нивните услуги. Преку Министерството за труд и социјална политика ќе се набави опрема и средства за транспорт за помошна нега на стари лица во домашни услови во руралните средини. До моментот, додека настапи пандемијата на COVID-19, реализиравме и голем број на проекти од културата, настапија познати музички имиња на етно площад фестивал. Реализирани се голем број на представи, богата новогодишна програма и голем број на концерти на културно-уметничкото друштво при Домот на културата Димитар Беровски Берово и Староградскиот оркестар. Пред беровската публика прикажани се повеќе филмски проекции. Изминатиот период, граѓаните добија подобрени комунални услуги во чии рамки, зголемен опфатот на подигање на комунален отпад во селските населби. Изградена е нова парцела со која се проширени градските гробишта и е извршено интериерно доуредување на градската капела. Возниот парк на јавното комунално предпријатство Берово е збогатен со зелена машина за почисти улици и подобар јавен сервис, половно возило за собирање на смет, ново возило за европски третман во управувањето со отпадот, кипер за подобри комунални услуги, возило за чистење на канализацијата, 2 половни трактори за јавна чистота и собирање смет и
и секако нов ровокопач. Со теренско возило е збогатен водниот парк на територијалната противпожарна единица Берово. За полесно извршување на општинските услуги кон граѓаните, збогатен е и водниот парк на општина Берово со половно пежо како донација од UNDP. Градиме стратегии за континуиран развој на Берово, како стратешки документи кои ќе допринесат за долгорочен развој на општина Берово и се изготвени следните документи: интегриран план за развој на општина Берово, стратегија за туризам, програма за енергетска ефикасност, стратегија за меѓуетничка интеграција во образованието и граѓанска вклученост на општина Берово. Во 2019 година општина Берово е на врвот на листата на транспарентност за источниот регион. Домакинското работење на општина Берово и одлуката на владата за финансиска подршка на општините ја доведе општина Берово во стабилна финансиска состојба со одблокирана сметка и со текуно сервисирање на долговите кон доверителите. Ја подобруваме транспарентноста на Советот на општина Берово, инсталиране опрема за пренос на седниците на Советот на општината во живо. Имавме и партнери кои со својата општествена одговорност придонесоа за збогатување на содржините во Берово. Во соработка со општествено одговорната компанија Зеген, нови детски реквизити се поставени на паркот кај кејот на река Брегалница. Во соработка со Скопска пивара поставен е летниковец. За складирање на отпад во соработка со Пакумак инсталира се специјални контейнери за стакло. За унапредување на сервисот на улично осветлување, ЕБА на Македонија донира специјално возило на општина Берово. Од програмата Одржлив, инклузивен, рамномерен регионален развој, во соработка со Центарот за развој на Источно-планскиот регион, поставена е агрометеоролошка станица за заштита на земјоделските култури. За подобрување на општинските услуги, нашиот сограѓанин Дамјан Карпуцовски од село Госиново Берово, кој живее и работи во Германија, донираше 56 сочувани половни лаптоп компјутери. На ученици средношколци им е возможено да ја посетат Европската престолнина во Брисел. Фондацијата Българска памет на доктор Милен Брабевски обезбеди 20 компјутери како донација за учениците од Општинското основно училиште Дедијо Манишевски Берово. Како мотивација и поттикнување на повисоки резултати во образованието, најдобрите ученици од основните и средните училишта парично се наградуваат. Како резултат на реализирање екопроекти и грижа за животната средина, Берово во 2020 година е прогласена за најека општина на конкурсот на Пакумак и Шпарка се банка, за што ќе добие и соодветна награда. Општина Берово годинава обезбеди 3 милиони денари за реконструкција на манастирот Свети Архангел Михаел за зачувување на културните вредности. Почитувани граѓани, изминуваат 3 години откако вие граѓаните ми ја дадовте довербата и воедно 3 години откако заедно со вас се трудиме Берово да го направиме пристојно место за сите, со соодветна урбана и рурална инфраструктура, чиста и здрава животна средина и брз социоекономски развој. Гледајќи ја изборната програма 2017-2021 и отчетот, ќе видиме дека голем дел од ветеното е остварено, но и дека се реализирани проекти и надвор од програмата. Ви благодарам за досегашната доверба и поддршка, советување дека нашата одговорност и понатаму ќе биде подеднаква кон секој граѓанин на општина Берово. На крајот, како градоначалник на општина Берово, во рамки на програмата за подобро утре на нас и на нашите идни генерации, за поквалитетен и удобен живот на сите наши граѓани, ви повикувам со заеднички сили и многу работа да продолжиме со развојот и напредокот на општина Берово.